тие се обидуваат да ретушираат сопствената историја преку узурпација на делови или сегменти од нашата историја. И тоа е недозволиво и сигурно максимална поддршка и во таа борба да обстоиме на овие наши позиции, бидејќи не може да ние соработуваме со некоја држава која што има такви тенденции кон нашата држава и кон нашиот народ, а впрочем, хипокризијата е уште поголема, бидејќи тие има 15-16 пресуди на Меѓународниот суд на правдата, во делот на ниедна не е реализирана. За каква ние демократија, за какви европски вредности говориме? И оттаму полна поддршка и мојот став е апсолутно да обстоиме до крај на сите овие наши позиции. И кој може да верува дека и понатаму во оваа опција, во оваа структурна поставеност и во оваа доминација, нели, на Франција, на Англија, ќе продолжи да обстои и понатаму Европската унија, бидејќи со доаѓањето на Трамп на чело на Соединените Американски држави, тие се маргинализирана Европската унија, па се обидува некако да се врати на политичката сцена со некои импровизации.